Расте притисокот од САД и ЕУ. Хан ги повика пратениците да гласаат. Метју Палмер во понеделник доаѓа во Скопје. Заменик помошникот за евроазијски прашања во Стејт департментот на само три дена пред неговата посета на Македонија, денеска од Белград испрати директни пораки до македонската опозиција. Немало план Б, да ги ослободеле пратениците да гласаат. Нема алтернативно решение, нема Преспа Плюс, нема нешто што не чека зад некој агол доколку Македонското собрание не го изгласа со двотретинско мнозинство овој договор. Оние која заведуваат македонската јавност, говорејќи дека можат да обезбедат европска еднина за своите деца без компромисите кои ги бара Преспанскиот договор, не ја прават услуга на својата земја. Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан, кој пред десетина дена изјави дека мора да се плати цената со овој договор и дека го советувал ЗАЕВ да обезбеди двотретинско мнозинство во собранието, денеска на Твитер напиша: „Ова се одлучувачки денови за поранешна Република Македонија. Пратениците ќе гласаат за историскиот преспански договор кој ја отвора вратата на земјата за евроатланска интеграција. Ова е гласање за еднината на земјата плюс позитивните перспективи за граѓаните.“ И председателот на Европската народна партија Жозеф Дол синоќа со Твитер порака ја повика опозицијата на одговорност пред гласањето во собранието. Клучни одлуки требале да се донесат во ПРМ кои ќе ја одредат еднината на наредните генерации. Изминатиот месец Македонија ја посети тие голем број представници на меѓународната заедница, сите со иста порака: договорот од Преспа мора да помине затоа што не постои алтернативно решение. На денот на независноста на Македонија и Меркел порача: „Јас не сум за закани, но јасно е дека има одредени предуслови кои треба да се исполнат и сите членки да се согласат со тоа. Без промена на името нема влез за вас во евроатланското семејство.“